Сашо и Александра, синот Бојан и ќерката Стефанија, се екстремно интересна фамилија. Живеат во Ѓорче и секој од нив си има своја приказна. Еве, ќе тргнеме од Сашо, некогашен кафеански музичар. Банкети, свадби, нема кафана кај што не сум свирал во Скопје. Многу непроспиени ноќи, боемштина и мезиња, па видов дека тој живот не е за мене, вели Сашо. Пред 30-тина години со брат му почнал бизнис кој трае до денеска. Ајде да појасниме што конкретно работите. Јас сум механичар, меѓутоа ја тоа што го работам е прецизна механика. Често пати им кажам на луѓето колку е 1 сантим, они викаат 10 милиметри. Добро, а 1 милиметар колку 100 има, они викаат 10. А не се 10, него се 100. И сега јас тоа што го работам е прецизност 0.01. Тоа значи тие делови што вртат во моторот, како да речеме, ајде срцето на човекот врти таму и се по одредени вртежи, 10 години или се, зависи колку се вози или се работи таа машина, се оштетува. И тоа за да се напри пак ново, за да не се купи, затоа што е многу скапо, се егализира. Значи се симнува, ајде, са 0,25 се симнува од разлицата, тоа е 12,5 од едната страна, 12,5 од другата, кружно кога збориме. И како се симнува разлицата, така се купуваат нови лагери и фактички ти го имаш нова фабрика, 0,0. Сите мотори, дали е багер, дали е камион, дали е моторче, еден цилиндар, 2, 3, 4, 5, 6, тоа е све исто. Добро, тоа беше Сашо кој се занимава со радилици и блокови. Сега да чуеме што е преокупација на сопругата Александра. Мојата преокупација се животните, особено кученцата. Ова е расата померанијан, која што е една од најексклузивните, најскапите раси во светот. Ги одгледувам веќе 9 години. Померанијан се салонски кутранца. Првите примероци ги донесов од Русија. Тоа беше љубов на прв поглед. Првин го купив мажекот, потоа кратко време дојде женката. И така почна се. Нели, киваме бебиња, нешто ќе продадам, меѓутоа ако ќе се родат веќе се раѓа друга љубов. Ако се родат две, пошто не раѓаат многу, едно, две, три максимум да родат, две ќе се родат, едно ќе оди, едно ќе остане. Секогаш било така и затоа сме сега во најголем број. Во овој момент колку кутренца имаме? 18. Сега доаѓа најинтересниот дел, во кој ќе чуете ретко слушнати факти. Ова е раса која што не е, да кажам, како и другите раси. Они се, така се чита, така што сум слушала и веќе долго време знам, дека се хибридна раса на куче. Не се природно настанати. Мајките во најголем број не се добри мајки. Они од кои ќе го родат бебето немаат никакво мајчински инстинкт, затоа тука сум јас. Значи се хранат бебенцата на 2 часа, па се случува и мајката и млеко да нема, затоа што едноставно не е мајка. И настапувам јас, се до 25-6 ден, и после почнуваме со полека, со кашички, со мелена храна. До тогаш све пијат млекца на, па на почетокот на половина час, па на 1 час, па на 2 часа, па како раста, така се зголемува и времето. Мајката се породува со царски раз? Во најголем случај да. Трошоците се големи, значи тука има постојани ветеринарни прегледи, вакцини, користење електрични кебенца и така натаму. Ова е масата каде што работам, тука се четкаме, чешламе, тука се бањкаме, децата ми помагаат премногу, сопругот ми помага исто, кирка ми е ностоп со мене, се случувало и да заспием кога треба да ги хранам кученцата, она, мамо, стани, беше да се будиш, рипаш, чекај. Затоа што ако не се јаде на време, ако не ручкаат, им паѓа шекерот, ослабуваат, не можат више да се движат и многу е многу тешко да се вратат во живот. За крај на овој дел, померанците на светскиот и нашиот пазар одат од 1000 до 4500 евра. Синот Бојан има 17 години. Уште од мал, по цел ден си снимал со мобилниот телефон. Веќе има изработено 2 краткометражни филмчиња, а пасија му се режијата, пишувањето сценарија, монтирањето и компонирањето музика. Еве што е приказната во едно од неговите дела. Sci-fi се вика 2039, како научна фантастика може би. Стамувам јас са бајле, мијам заби, демек за школу се спремнам, а пред искочам дома ставам газ маска. Демек надворе загадено. Подоцна во филмот имаме сцена каде што ги покажуваме улиците рекорд, центар што е нема луѓе, само коли се. И тоа беше доста, така да кажам, потешко за снимање. Моментот има еден каде што ги влагам во училиште. Сите носат газ маски, професори во клас во деца газ маски. Така што
Тоа беше доста интересно за снимање, ама сакав да на некој начин пораката позади тој филм да биде како еве како може да изгледа нашата идина доколку не се освестиме, ќе носиме газ маски надвори, така. Пред извесно време со тато Сашо отворила продукциска куќа и сега за една национална телевизија снимаат и монтираат емисија. Таа емисија иако е 30 минути, сепак знаеш, беше интересен процес очеки како ќе водиме кинематографијата во оваа емисија, како ќе биде, како ќе снимаме, нели па сногење затоа што и постпродукција сме на таа емисија, така што иако е подруг проект, сепак беше предизвик за мене. Кој снима? Јас. Јас снимам или татко ми сега последно време. Го зарази и него, а? Го зарази и него, да. Со право Бојан ке каже. Еве, некако јас сум среќен. На некој начин што имам родители што ме поддржуваат или што финансираат или ми даваат можност за буквално за сето ова. И така лека полека доаѓаме до Стефанија, која следната сабота ќе наполни 15 години. Таа е джокейка. Конечки спорт. Колку време го практикуваш? Скоро 8 години. Значи си почнала на 6. Да. Страшно ли е да се качиш на конј? Па, прв пат да, ма после... Не. Што е она што е возбудливо во овој спорт? Дали е тоа галопот, дали е тоа касот, дали е тоа дружењето со конјат? Па, гало кој ќе тренеш е многу возбудливо, многу имаш адреналин, скокањето исто така, со конјот можеш да комуницираш, можеш да споделиш со него, он ќе биде до тебе нонстоп, ќе те слуша. Ај джокейка, ама и одбојкарк. Одбојка. Колку време со одбојката? Тренирав 2 години, правев мала пауза и сега почнав пак. За кој клуб играш? За Ѓорче Петроволи. Приквечер оди на часови по пеење кај Андријана Јаневска. Брат ти пишува текстови, пишува музика, ти пееш, ви се случува навечер да си седнете и да си музицират? Да, со отворени прозорци и концерт правиме на двор. Бато на што свири? Бато на, мислам дека синтезајзер. И он знае да пее, тоа многу добро. Сега спримаме нешто. И оно што е интересно, и татко ти свири на гитара? Да, тато свири, јас пеам. Интересно ни е, бајаги. Сашо, прецизен механичар. Александра, влюбеник во померани. Бојан, уметнички сладокусец. А Стефанија, одбојкарка, джокејка и певица. Ке се согласите, не вообичаена фамилија, каде секој си живее во свој филм. Секој на секого помага, а сите заедно се дружат и сакаат. Што да се каже, освен браво Василевци!